Добра ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за сите вас да станете добитник на нашата премија, која што изнесува над 29 милиони денари. Излекувањето, се разбира, може да започне откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Дами, добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стемановска Тортовска е вечерва во улога на претседател. Дали можеме да започнеме, Елена? Така, добро вечер на сите. Сѐ е подготвено, може да започне и ова наше излекување. Така. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде сите заедно да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 34-то коло е 3.490.800 денари. Има одиграно 116.360 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1.745.400 денари и фондот за седумка над 29.500.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Драги наши лото пријатели, ви посакувам среќа. Првиот извлечен број е бројот 15. Запишете го бројот 15. Продолжуваме со вториот број. Следниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. Запишете 26, значи 15, 26. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот лото број. Запишете го бројот 3. Четвртиот број е бројот 3. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 61 четворка. Петиот извлечен број е бројот 4. Заокружете го бројот 4. Овој број ни донесе неколку петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број, воедно шестиот број. Заокружете го бројот 19. Го извлековме бројот 19. Овој број ни носи многу добивки со пет и четири погодоци, сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Се надеваме на добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме, нели, можноста за освојување на нашата седумка. Последниот извлечен број е бројот 21. Заокружете го бројот 21 и овој број ни носи три шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 15, 26, 29, 3, 4, 19 и бројот 21. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 4, 15, 19, 21, 26 и бројот 29. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 143.745 денари. Со пет погодоци имаме 97 добивки со вредност од 3.811 денари и со четири погодоци имаме 1711 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 30 милиони денари. Над 30 милиони денари. Затоа заокружете ги своите седум среќни броеви, бидете во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Ќе искористам приликата да честитам на сите оние кои што си освоија вечерва добивка, а на останатите да им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Драги мои, сакам да ви најавам промоции во Охрид и Струга, и тоа во петок. Значи, од 10 часот па се до 14 часот ќе бидеме во Охрид пред продажното место Владија на улица Туристичка, а од 15 часот па се до 19 часот ве поканувам во Струга пред продажното место Марси. Значи, дојдете да си ја пробате среќата, да бидете дел од оние промотивни активности кои што ги имаме предвидено во петок во Охрид и Струга. Можеби токму од нашите продажни места ќе си отидете со некоја главна премија. А имаме и новитет од Државна лотарија во продолжение да ве информираме за новиот Инстант Лос Калинка. Калинката носи среќа, а новиот Инстант Лос Калинка на Државна лотарија те води до големи парични добивки. Пронајди три исти износи и освои една од седумте премии по 700.000 денари или други парични добивки. Изгреби и почувствувај среќа под прстите. Калинка, Инстант Лос на Државна лотарија. Новиот Инстант Лос на Државна лотарија Калинка. Седум премии од по 700.000 денари. Еве камерата да зумира како најголема добивка. Се разбира, тука се и оние останати добивки кои што ви даваат можност да освоите помали парични суми. Потребно е да се најдат три исти символи или три исти парични суми за да си освоите добивка. Побарајте го овој Инстант Лос Калинка во сите продажни места на Државна лотарија. Кога веќе ги споменав и промоциите, на самите промоции ве очекуваат и многу изненадувања, многу подароци од Државна лотарија. Денешниот ден, драги мои, го искористивме заедно со мојот колега Викса да се дружиме со љубителите на игрите на среќа на Државна лотарија на улица Македонија. Значи, им благодарам на сите оние кои што денеска присуствуваа на нашата промоција во срцето на градот Скопје. Се дружеа со нас, ја предизвикаа среќата токму со овие нови инстант лозови. Значи, покрај инстант лозот Калинка, сакам да ве потсетам дека во продажба е и втората серија од инстант лозот Златна треска. Не знам дали се сеќавате на овој инстант лоз, Златна треска. Ви нуди три различни игри на еден инстант и можност да си освоите 585.000 денари. Имате пет премии од по 585.000 денари, 10 добивки од по 100.000 денари, 15 добивки од по 50.000 денари, 20 добивки од по 20.000 денари и многу други помали парични суми. Значи, побарајте ги овој инстант лоз во сите продажни места на Државна лотарија. Секако, со инстант лотаријата добивате инстант шанса да си освоите фантастична добивка. Покрај овие новитети кои што сега ви ги споменав, не ги заборавајте и оние останати инстант лозови, доста актуелни, вам добро познати. Секако ќе ве потсетам на инстант лозот Доме сладок доме, можност да си освоите стан во Скопје. Со инстант лозот Титаниум имате шанса да станете добитник на прекрасен автомобил. Со инстант лозот Мега милионер, драги мои, можете да освоите 10 милиони денари. Со инстант лозот Урбан стил можете да станете добитник на електричен мотор. Знаете дека со инстант лозот Дијамант можете да си освоите 300.000 денари како главна премија. И со инстант лозот Макси Златна рипка можете да станете добитник на 1 милион денари. Ете така, побарајте ги овие инстанти во сите продажни места на Државна лотарија, а ние во продолжение можеме да продолжиме со нашата втора игра Џокер. Се е подготвено за Џокерот. Најпрво да се информираме за вкупната уплата и фондот на добивки. За вечерашното коло уплатата е 506.880 денари. Фондот на добивки е 253.440 денари. А вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 милион 300 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Ова се среќните броеви. Вие за почеток запишете го бројот 3. Уште една тројка, поточно вториот број е бројот 3. Па бројот 1, бројот 6. Запишете 0. И како за крај го имаме бројот 8. 331608. 331608, вака гласи вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 16.437 денари. Со три погодоци имаме 32 добивки со вредност од 1027 денари. Со два погодока имаме 278 добивки со вредност од 118 денари и со еден погодок имаме 2969 добивки со точна вредност од 30 денари. А во следното коло ве очекува џокер премија во износ од над 1 350 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.